Во книгите се поуките. Книгите се другар на човекот, неразделен, од кој се учи и говорење и правилно изразување. А со книгите се дружиме катаден, не само денес, рече директорката на градинката Ангел Шајче од Куманово, Марина Алексовска, на настанот кој следеше по посетата на дечињата на библиотеката во градот, а ја увертира во низата активности по повод месецот на книгата, со кој најмладите од сите објекти на установата ќе имаат можност поинтензивно да другаруваат со пишаниот збор. И во нашата градинка децата земаат и Росица и Смешка да се запознаат со самите издавачки куќи, со уредниците, со илустраторите и така имаме голема чест и задоволство што денеска се дружиме со издавачката куќа Едукамаг, а за неколку дена ќе се дружиме и со издавачката куќа Просветно дело. Во соработка со издавачката куќа Едукамаг, која ги издава двете најпопуларни и најзастапени детски списанија, кои дечињата ги среќаваат во програмските активности во текот на престојот во градинките и забавишните групи, Супер Смешка и Росица, во Ангел Шајче гостуваа познати автори за деца и илустратори, кои го презентираа процесот на создавање литературни дела за деца. Поделија награди за умните детски глави кои беа најдосетливи, а настанот го збогати и присуството на професор доктор Кристина Николова од Филолошки факултет Блаже Конески Скопје, која е и рецензент, но и автор за деца. Па денес во Куманово имаме голема чест што промовираме шест најнови изданија на издавачката куќа Едукамаг. Тоа се навистина извонредни дела, бидејќи издавачката куќа е водечко име во овој домен на детска литература. Тоа се едукативни дела, но со високи педагошки вредности и литературни вредности. Станува збор за две збирки поезија, Разиграни шадорчиња и Пчелки на ролерки од Елима Казлиева. Тоа се навистина прекрасни поетски збирки во кои што децата имаат прв контакт со поезија. Важно е бидејќи се развива нивната писменост и култура на говор, без разлика што се тие предшколска возраст, но сепак родителите или воспитувачите ќе им ги прочитаат овие песни и тие ќе може да го доживеат поетскиот свет и тоа како едно култивирано описменување, еден начин на прв контакт со поезија. Сето тоа се води суптилно, со грижа за јазикот, со извонредни стилски средства, со убави теми, соодветни теми за воспитување и за здрав развој на детето. Извонредно издание е мини романот, прозата, Авантурите на машарот Перко од Елима Казлиева. Басните од Езоп, тоа е дел од светската класика на Езоп, се адаптирани, соодветни на таа возраст и со поука. Следен автор е Александра Велинова, млада авторка, но прекрасен автор, која има книга Бидејќи сум дете. Тоа се книга раскази, јас велам расказница, сликовница, која е многу интересна за децата. Во претстојниот период, дечињата ќе имаат можност да другаруваат со уште неколку истакнати автори на книги за деца во рамки на активностите со кои ќе се слави книгата. Така имаме планирано и активности, соработка со основните училишта, каде што децата се дружат со учениците, членови на литературните секции, во соработка исто така со Градската библиотека Тане Георгиев, обезбедување и покана на писатели за деца, така да оваа година на 3 ноември гости во нашата градинка во сите шест објекти ќе ни бидат писателите за деца Ванчо Полазаревски, Наум Попевски и Нертилија Питарка, кои што имаат средба со сите деца од сите шест објекти.